Сум стегната, ама конечно јас успеав да седнам на средина. Ќе снимаш цветови еден ден. Безимени цветови денес. Абе, крсти ги цветови. Ајде ги крштевам. Васка и Данчо Илиеви, Васка Илиеви. Васка Илиева ми е баба. Да? Да. Добро, значи, добар ден. Почнуваме со видеото. Денес сум тука со нашиот американец. Hello. Бокс Борнео, Седеу, Нишевик, I come from America. Нишичеви. The foreign guy. I come from America. I come from Bosnia, take me to America. А овој ти е локалниот сељак. I really want to see Statue of Liberty. I can no longer wait. Take me to United States. Take me to Golden Gate. I will save you late. И ти го утна видеото. И денес решив, со В се пишува патем, да снимаме прв пат кога или мојот прв пат. Мојот прв. I don't know, first time ever. Имаме тука неколку 50-ина прашања од кои што ја ќе бирам. Мојот прв пат. И ние сите ќе одговараме. Мојот прв пат кога снимав вакво видео. Сега. Сега. Прва апликација што ја проверуваш кога ќе се разбудиш наутро или на пладне како мене. Инстаграм. И ја. Не знам, ја кога ќе станам од сабајле, пуштам Wi-Fi и ми стигаат као многу, многу нотификации и пошто не знам што да отворам и правам clear all и гасам. Значи, ќе треба на некој поише поштовање да ја оддадам. Не е тоа фер према другите апликации. Инстаграм. Прва скршена коска. Немам. Ние. Рака, две. Имам за двајца. Паднав од точак, возев без раце. Пази, не пази. Возите без раце. Да. Немој да сте возеле. Да, се удрив у девојче од клас. У шесто одделение. И онака, Петар, си го возам мојот точак редовно без раце по истата удолничка. Фраерче. И сестра ми зема нов точак, као поголем, и ја очекувам и тој исто да можам да го контролирам и не можам. Почито. И као си идам, си идам у девојче, вака, е, кај си бе, Симона? Па! Добро. Првиот пат кога ти било дозволено да ставиш шминка? Океј, тоа можам ја да го одговорам, а вие може да кажете прв пат кога сте ставиле шминка на вас и зашто. Ајде, ајде, може. Мене прв пат валјда ми беше во, не знам, види, сјајчиња такви сјајни, носев уште од шесто, седмо, валјда ме интересни, али full make-up, маскара и кармин во осмо, валјда ми дозволија дури. Да, ја не се шминкав како мала. Сум се шљакал сигурно некад, ама не памтам. Трета година средно изгубив на Невиност. Не, прва година средно изгубив клатба на нешто и беше на 1-ви мај, на 1-ви мај како е така е, тоа се прави и ме изнашминка. Ми текна друга приказна на мене. Јас не ја памтам ситуацијава, али валјда сум била некои 2 години. Ма не, не бев 2, лажам. 6, 7 и некако сум успеала да најдам кармин од мајка ми, ама кармин црвен. Дреч. И Христина, 5 години, земање и гризење карминот. Гризење, цела уста вака црвена, Петар од клоун, мајка ми, си идење дома од работа, што да види, срцето ја стрефило, си мислела крв ми тече од уста. Вашата, нашата прва селебрити краш. Валјда Мија Колучи, не знам, редовно као. Колучи? Мија Колучи од Млади бунтовници. Млади бунтовници немаш гледано. Па млад е. Па, не, сигурно ми се дигала и на Шакира некоја таа гарда, али не знам, вака, она краш као. Постарите. Те посакувам као. Селена Мери Гомес. ми. Да? И Деми Ловато. Јас знам дека фенгрлав за Надал и така уште си го сакам. Коси корнев и пиштев за него. Тенисерот? Yes. А краш, краш, валјда као помала. Не знам, Енрике Иглесиас го сакав многу. Прв симпатија. Е, Украинка, секоја втора. Така. Секоја втора, значи ми се менуваше од ден за ден. Така се. Денеска ја сакам, не ја свиѓам, не ми се свиѓа. Ја сакам, Да, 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 да. Денеска ја сакам Михаела, а утре ми е жена, разбираш? Ова не е измислено име. Исто, ја во забавиште да имав две. Две? Две ги сакав, да. Јас во забавиште имав еден и се викаше Димитар. И кога ми даде таква новогодишна честитка, мислам, цело одделение ми даде новогодишна честитка, ама неговата, не сте свесни колку ја сакав. Ја препрочитував, а тоа обично као Христина, среќна нова 2000-та година. Е, толку сме стари, фак. И така, неговата најмногу си ја сакав. Иако беше трета најгрда, мене ми беше најубава. Ги рангирала честитките од најубава, најгрда. Мојот прв мобилен телефон. Ја имав еден Siemens, што не беше екран у боја или такво нешто, туку беше портокалов екран. Сега Да, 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 да. Значи боја бил, портокалов. Мојот беше во боја, Alcatel, че тако, беше плаво. Мојот прв телефон, и знаете, Sony Ericsson. Е па Ericsson, Ericsson, педер, беше поголем од овој моментално и actually имаше тач. Црно-бел. Мојот прв бак. Покажам се. Бакнеш. Бак. 15 години таму средно ми наместија една, што ја мислев дека е најјача пичка у цело школа. Стварно, мислам тогаш, така го мислев та. Не сум разбирал. И ништо, ме наместија, као иди таму лапај се, и ја идам и немам појма што да правам. И као на крај она ме залапа мене, затоа што ја бев неспособен. Као, Да? Чудина дете, да. Тебе, Кика? Сега, не знам да разликувам, ја мислев бакнеш као смок, не као лапање, ама добро. Мене, А, не бе, не. Ја не сум имал смок. Прво, лапање. Јас сум имала и смок. Лапање. Бевме на нешто, на прослава, на роден ден or something и игравме вистина или предизвик и предизвикот беше да се цмокнеме и се цмокнавме. Колку години? Седмо, осмо, така нешто. Види, машала, машала. Напредна. Ама само се цмокнавме, затоа ја кажав има разлика. А лапање? Лапање беше. Валјда така, 15 или 16, 16-ти роден ден славев, уствари, после роден денот, така. Мене ми беше. Се деси, што се деси. Што ли се десило таму? Таа комна ноќ. Студена зимска ноќ. Мене ми беше во седмо. 14 години. И не сум имал цмок као тебе. 15. Туку ја директ као Пика јазикот. Вика, па не да ја, и ништо, се договоривме, као се запознавме на Facebook, бевме као школа до школа, не бевме исто, разбираш? Girls from another school. И она ме праша као дали си имаш мувано. Да, така беше терминот, да, заборави. Мувано порано. И ја реков, да, си имам со една, да. Втора си ми. И кај мужите е тоа правило. Втора си. А ја Така. И се договоривме, отидовме на кеј таму, кај Вардар. И на кејот таму се случи што се случи. И ништо. Значи, жените лажат втор си ми кога имале 15 пред тоа. Мажите лажат втора си ми кога немале ни една пред тоа. И интересна работа, беше една година постар од мене. Имала дечко, дечкото бил многу години постар од мене. Значи, он беше 15-16. Кога сум јас седмо, он е 15-16, таа разлика е многу голема, Е, сфаќаш? Да, да, да. И ништо, као ми се собира да ме тепаат, па ми доаѓа у школа, па бегав, па рипав од прозор у школа за да не ме тепаат и такви работи. Ти барем си лапал. Ја едев ќутек, ја едев ќутек за друг што лапаше друг. Зашо? Ево га. Не се тепајте, деца. Не вреди ни за машко, ни за девојче, не се тепајте. Стварно, као иди нешто направи, друг ќе штети ми, као стави ми дислајк на видео да ти ја, ќе види пичка да ти ја да ме тепаш. Или unsubscribe. Да. Мојот прв безобразен збор. Да. Види, сигурно нема да ми текне на прв као прв, али ја пцујам од мои 4 години. Значи, буквално кога научив да зборам, со тоа научив и да пцујам. И видете колку прекрасно дете сум станато и стварно ми е прекрасен животот и верувајте, мамички, дека сакате децата да ви имаат сите ваков живот како што има Иван Ајнштајн, така да не ги карате ако го гледаат Иван Ајнштајн што пцуе, пошто Иван многу пцуе и мисли дека тоа е добро за целото општество. Еве и Гутката ме поддржава. Согласувам. Ми рече, прелета тука и ми рече: „Пичка ти матер, Иван. Пичка ти матер.“ Не, мислам дека француски збори, не, ле печка. Не може ми текна, наискрено не знам. Да, знам, и мене не ми текнува, ама сигурно бил ебаго. Првиот пат кога сте се опијаниле. Вистина е. Вистина, на здравје. Ја онака здраво, здраво се опијанив за прв пат на мои 20 и колку и две. Ама онака да знам кај сум, ама да има многу испиено. Не памтам кога прв пат си имам испиената, ама прв пат пиев, онака пробав и стварно и ме фати и бев онака на полуматура. Ја, полуматура, не, мислам, имам пиено, али прв пат она да се начукам, да се направам гомно, цигла, тенеке, 15 години, нова година. Добро, ја мислам дека се доволно прашања, доволно искрени одговори од нас. Нека може. Лажи, бе, ако ти се. What the fuck? Не ми ни рече think fast. А, think fast. Да, бе, сега. Интернет ексоте го го фати. Фала ви сите цветови, цветичи и остали треви што го гледавте ова видео. Фала им и на момците што учествуваа во овој мој Трева. челендж. Линк од нивните канали ги имате доле, отворете ги, сабскрајбнете им се, сабскрајбнете ми се. Фала многу однапред, фала. Плаќаме 25 денари по сабскрајб. Не. Се шалам, не, не. Лајкот е без пари. И сабскрајбот е И за вас и за нас. Не плаќаме ништо. Ни добиваме нешто. Да. Кој како сака, така. Ние се гледаме во иднина. Чао! Дечки! Мојот 90-ти бакнеж. Мојот 90-ти пат кога? Ај, затвори онаа врата, тука. Се што, маја прави на тераса. Не, туку може бубачки да ми влезат. Oh, the fuck.